Чебренке ја види светлината на денот. По 7 години на реката Црна треба да биде изградена нова хидроелектрана. За оваа тема да си кажеме со професорот Константин Димитров. Професоре, добро утро, добро дојдовте во Телма. Добро утро на гледачите на Телма. Може би жал ми е што информациите што ќе кажам нема да им се бендисаат многу, иако градиме нов објект. Градиме нов објект и не знам зошто тргаме со премисла дека ќе бидеме негативни или помалку конструктивни кога три децении зборуваме и се жалиме дека ништо немаме изградено кога станува збор за енергетски капацитети, односно не градиме доволно и поради тоа Македонија е енергетски зависна земја и поради тоа мораме да плаќаме скапа струја и да имаме поголеми повисоки стапки на инфлација и сето тоа врзано. Сега конечно постигнате договор за концесија на грчка компанија која треба да ја гради хидроелектраната Чебрен. Зошто критика? Имаше негативни реакции во јавноста. Кои се вашите аргументи? Да, зошто овој проект не е добар? Има повеќе кои што зборуваат дека решението е погрешно. Изградбата на објектот е потребна, долго очекувана и би била, на тоа условно, би била доколку таа централа биде македонска. Не знам дали ќе разберете, ќе кажам македонска да биде. Оваа сега, според условите, барем она што сме го прочитале, ќе биде во владење на грчката компанија, колку што прочитавме, 60 години. И по тоа ќе остане на Македонија? Тоа е концесија. А векот ти е 50 години после те е истрошена. Значи, веќе одма станува прашањето зашто. Кој ќе кажеме добро е да биде македонска, а не да биде собственост или да управува, да владее таа грчка компанија на македонска територија со производството на електрична енергија, со користење на водите, доаѓаме до едно лошо речење, многу лошо за Македонија, особено во овие моменти, кога не ни е баш на највисоко ниво економијата. Еве, ја ќе кажам, ако тоа го гради Македонија, а ние во енергетиката, што сме насочени со децени, велиме да се гради Македонија, да изгради. И ќе кажам дека тоа не се големи пари. Кажам, не се го таа се гради 6-7 години. Вкупната вредност нејзина проценет од институции е 600-700 милиони евра. Проектот со милиона е милиарда. Комплетно е толку. Значи, годишно 100 милиони евра да се вложат. Тоа може Македонија да го издржи, да го издржи. Ама тие пари не се фрлаат, него ќе се дадат на македонски компании што ќе го градат. Овдека грците ќе се викнат нивни. Или ако конжират делче некој од македонците, ќе биде капона народното да работат колку волот за сламата. Верувајте ми, многу лошо е. Ја би рекол, злочине за енергетиката на Македонија вакво решение. Има многу елементи што се погрешни, кои што може да кажеме. Како приде на ова, им се дава централата Тиквеш во владение за следните исто години на концесијата. А да може би да биде јасно, само неколку бројки би ги кажал за гледачите, дека Тиквеш, која што доаѓа како демек, една господја, некој заменик е во владата, рече, да, ама ние не даваме ни денар за да се гради, а ќе имаме после 6 години постројка. И во меѓувреме 33%. Твика, ќе бидеме 30%, ама, видите, не е точно дека ние нема да даваме пари. Та, владата не дава пари. Македонскиот народ ќе дава пари, бидејќи ќе плаќа електричната енергија што ќе се произведе од таа централа. Не ја добиваме да со цена која што ќе биде дефинирана како што произведуваат електраните македонски, ЕСМ-ЛМ, како ќе ги крстите. Македонците си плаќаат. Не се арачиново слупчено, они плаќаат честно. И што доваѓа работава сега? Ние,
Može, ne se site tehnički obrazovani, da kažem. Imate niva. Vo nivate imate destina kravi, izvor će pijat voda, proizvodovat mleko. Jedan domakin si zima neka parička od mlekoto sirenjeto. Dovađe je jedan investitor, vila, ja će ti napravam kuća, ubava, i će bide tvoja. Nema da platiš ništa. Će bide tvoja posle 60 godine. Ама не кравите ки ми гостееш, млекото, сиренјето, јас ке ги продавам. Абе од водава не, како јас ке рако. А е добро, што ке имам у куќа? А ке имаш предимство. А во куќава ке платиш кирија. Млекото, имаш право, не поевтино, предимство. Што предимство? Енергијата се прода на берза. Второ, еве, само неколку бројки. Тикве ще да спомнеме, која што е три пати помала, што се дава како учество македонско, за да бидеме 30% собственици и некоја дивиденда. Тоа се некои бројки која што е стотина мегавати, тоа се единици кои што се во енергетиката за големината, произведува со капацитетот на вода 140 мегават сати годишно. Е, сега таа количина на енергија, гигацати, тие, таа количина, ако ја пресметаме на годишно ниво колку пари е, е, ќе речеме околу 14 на милиони, ама таа цена не е 100 евра. Денешната цена на електричната енергија на берзе е 140 евра мегаватсат. Оваа се рачуна да биде за балан, еден многу повисок ниво на цена, кој што треба да биде двојно повисока. Со една цена денешно од 140 евра мегават сат, тоа се 20 милиона годишно. На 35 години таа енергија е 500 милиона. На 60 години тоа се 700 милиона. По денешно На 60 години тиквеш ќе донел пари 860 милиони или за 60 години милиарда и 200. Значи, ние даваме однапред милиарда и 200, ама и ќе ја плаќаме плюс на место тие да ни останат. Ја не знам дали во законот има кривична одговорност за подпишување лоши договори. Не знам. Видите, овдека се е по закон, ќе речат, точно е, се е по закон. Ама ти лош договор, а знаете, кај нас законите можеме да ги смириме преку ноќ. Седно знаменце за два состанокот иде нов закон донесовме и ќе предпоставувам и овде дека мора да се донесе закон за да ги покриеме тие 60 години. Уге злочин се прави за енергетиката, долгорочен, 60 години, не можеме да стопанисуваме и ние, ќе стопанисува друг. Има една друг елемент, ама тоа е многу добро, многу е добро, ќе биде да ја превзема она произведена електрична енергија со сончевите централи, кои што во даден момент никој не може да ги користи, он не може да ги купи. Но грчкиот собственик, зашто да купи од Македонија, он си има свој централи во Грција, таа ќе си ја префрли овде, ќе си ја складира и после ќе ни ја продава овде или на берза, ако имаме право на предност. Леле, ве молам, ја велам, многу лошо, злочин. Јас сум загрижен од друго, дека не станат моите колеги од Машински факултет, Електрофакултет, Градежен факултет, Академија, да кажат дека ова не е добар проект, не е добар. Втор елемент што мене ме загрижува е цената. Што смета народов? Дали нашата Академија знае што работи? Предпоставуваме, најумни се. Дали мислат дека во електростопанство има цел сектор за развој, зимат плати инженери, магистри, доктори. И што се случува? Академијата пред две години во стратегијата вели знатно поголема централа е на ниво 600 милиони евра. Развојната служба на електростопанство вели таквата централа 450 мегавати, ова е 330, е на ниво 600 милиони. Од денешка добиваме ова ќе чини милиарда. Ние велиме одма нешто народски да кажеме смрди. И зошто е толкава разликата во цената?
основано со мнение дека се работи нешто да се земат пари сега, а ќе се плаќа во следните 60 години, бидејќи ќе купуваме скапа струја од таа постројка. Не е наша. Тие ќе раководат со водата кога они ќе пуштат минимален проток што е потребен за реката Црна. Ако им треба у Грција му купуваше вода, ќе пуштат за наводнување. Си раководат, они ја водат, они ја управуваат. Та е нивна собственост 60 години, а ние ќе имаме право некоја дивиденда 30% ако се оствари. Гледате колку е лошо. Злоч, не знам дали ќе има кривична одговорност. Се уништува македонската енергетика, не му се дава ветер на македонското стопанство, 600 милиони евра да ги вложим у градежништво, машинство, електрика. Замислите, ќе жално. Жално е. Професор, ако сме биле способни сами, требало тоа до сега да го направиме, како што рековте. Па не е проблем. Македонија ета немала, не можела да смогне буџет да направи толков проект да исфинансира. Молам, 100 милиона. Па сега има дури сте доделуваат, гледате помош зелени, ако некој чита Европа доделува за Западен Балкан 2,5 милиарди средства, 100 милиона сега зема за развој на енергетика, ќе доделуваат идните години. Самата, ајде да ви кажам, самиот тиквеш 20 милиона веќе внесува пари годишно. Што инако ќе ги изгубиме. Е, веќе 20 милиона ќе ги внесе внатре. Одма, секоја година нема да троши 180 милиона, треба да ги земеш кредит. Тој кредит го плаќаш, го плаќа пак народот ќе го плати, ама не е голем. Ќе се откажеме од 50 автомобили што ги купуваме по институција да ги продаваме, ги имаме тие 100 милиона. Луѓе, 100 милиона. Па 200 милиона потрошивме лани да купиме струја, бре, луѓе. Толку ли е? Не е проблем. Ама да знаеме да направиме. Па не мора да знаеме. Јас ги имам парите, ќе ги ангажирам, најдобрите нека го направат, ќе ги платам. Толку ќе чини. А имаме фирми, ако треба надзор, се друг, ќе ги викнам. Да го ангажираме Бехтел, уште еднашка. Професоре, зошто рековте и вие сте изненадени, разочаран од вашите колеги од машинскиот електрофакултетот и од академијата што молчат? Освен вашава реакција ваква каква што е, чувме уште некои спорадични. Професорот Циconков исто така изрази сомнеж за високата цена. Професорот Трајковски од Битола исто така елаборираше во детали дека е поисплатливо сами да ја изградиме отколку вака, како што е, зошто сите молчи дури и најголемата опозицијска партија? За нив е спорно само тоа што го даваме и тиквеш во пакет, а начинот дека се доделува на концесија на грчка фирма не го спорат. Еве, ние се обидуваме, таа група има на сајтот, некако да, еве, бидејќи никој не се заинтересирал, да се собереме, да се организираме, да организираме една, како би рекол, панел, сесија да ги кажеме сите овие работи. Немаме пристап, кај да ги кажеме, да ги напишеме, може секој да ги превземе од таа страницата инженерска што води еден колега од Битола, таму ги пишуваме овие работи, ги јавуваме. Јо, првиот ден, еве, ме покани на телевизија Алфа, кажа фистот, ова е лош проект, единствено што не е македонски. Потребен е, не е голем, не решава енергетиката. И, еве, да речем, ако он е да биде акумулатор на сончева енергија, ако грците земат 30%, само ќе може, тоа се 30% од 300 мега, 100 мега. Македонија има веќе дадено согласност, дозволи за 600 мегавати сончеви централи. Нас не треба целата таа да ги превземе сончевата енергија, а не 30%. Гледате, лошо е во сите елементи. Дали мислите дека академијата што напишале 600 милиона погрешиле, нека ги дадат оставка на своите работи ако е погрешно? Дали мислите цела служба во електростопанството рекла дека е 500-600 милиона, не знаат, не анализирале? И дали влада во денешка во последен момент знае дека тоа треба да биде милиарда? Може поскапеле градежните материјали? Ја, мало, може, поскапеле 100%. Ајде, те ве молам. Да не бидам на македонскиот народ, ќе му остане тоа безобразен ќе бидам од трите по долгото.
Добро, професоре, значи, спорен е начинот на кој ќе се гради. Дефинитивно на Македонија нема дилема дека и се потребни нови енергетски капацитети. Апсолутно. Меѓутоа, грешката е во чекорите, односно грешката е во изборот на како да се изгради. Не, ово треба да го градим. Не, Македонија треба да биде инвеститор. Македонија да биде инвеститор. Кој ќе го гради е второ прашање. Може да ангажира истата фирма, а Македонија да е инвеститор. По 60 години таа хидроелектрана ќе биде тотално амортизирана и неупотреблива? Амортизацијата, пресметката е на 50 години. А ќе плаќаме скапа струја 60. Не, она ќе се ревитализира, ќе се вложат пари, она ќе биде употреблива. Ама веќе е амортизирана. Ние ги користиме уште рек битола. Ама велиме на 2 сата, на 2 дена се расипуваат и не разработат со истиот капацитет. Какви се вашите проценки за цената на струјата, на берзите? Велиме, сметавте тука колку Македонија губи во период од 60 години според сегашната дневна цена, 140 евра за мегават. Да. Само од тиквеш. А не зборам колку би добили со таа. Какви се прогнозите за цената на електричната енергија во наредните, например, за 10 години од сега? Или за 7, или за... Никој не се осмелува да направи таква прогноза колку е за 10 години. Оно што можеме да го видиме од аналитика што прават други служби, за жал во Македонија никој не прави таква аналитика, очекуваат дека нема да се смали цената на електричната енергија. Да не кажам дека Франција ќе има проблеми со гориво, бидејќи таму движењата што се во Африка ќе поскапат да купува сега ураниумот со кој што ги рани 60% производство на електрична енергија со нуклеарна енергија и тоа, значи не може да очекуваме драматично или големо поевтинување, не може. Она ќе се стои и ќе се качува, па само од инфлација ќе се качува, ако од ништо друго не. Ќе има недостаток, освен ако не падне индустријата во Европа, се сели во Америка, да има помала побарувачка енергија. Германија ги затвори своите нуклеарни постројки, јагленот нема да се дозволи, а притискат Полска да не произведува. Со јаглен ќе не притиснат нас да не произведуваме електрична енергија од јаглен, од битола. До 2030 година треба тоа да се заврши, таа транзиција. Може ќе го продолжиме и треба да го продолжиме дека не изградиме заменски постројки. Кога ние 6 години сега не направивме една студија за која и кај да биде. И сите студии што беа скинати. Поништени. Па еве таа е таа транзиција замислена, така е веројатно планирано 7 години да се гради Чебрен и за 7 години да ги сврлиме од употреба термоцентрали. Не помага на македонското електростопанство, векам тоа е погрешното. Се произведе овде, не е нашо. Ајде ви кажам примерот, имаме ТЕТО во Скопје, таа не е наша. Она си продаја електрична енергија надвор на берза. Ние ја купуваме со берзанска цена таа. И сега кукаат и од ова. Ако не се вклучи топлинската енергија да дојде во град Скопје, цената ќе биде драматично. Па ќе биде драматично кога не сме изградиле наша да биде таа централа. И ги молиме сега. Им одговара прагматично и на ТЕТО Скопје. Ако работат тук когенеративен процес, и нивната електрична енергија е поевтина ќе ја продадат, нас ќе ни продадат, малку поскапа топлинска енергија во споредба со она што би ја произвеле со водогрејните котли во исток, во централата исток, и одеднашка имаме поевтина цена. Ама кога не го решивме тоа на времето, кога дозволивме топлификација да го сруши идејата за градење на централата да биде во локација на Железара, кај што Елем енергетика сега, кога се изграде таму алчно со да се направи да влезе и да после да пропадне, да банкротира АД топлификација, еве, знаеме сите што стана, и немаме своја централа, не е наша. Таа е само на наша територија. Загадувањето го кај нас е, го кркаме, ама туч си ја управува, си го зима профитот и раководи со неа. Ако се одлучевме за ова, овој правец што го заговарате вие, Македонија сама со своји ресурси или со кредити да изградеше Чебрен, дали тоа ќе беше на долг рок решение за енергетската зависност? Ќе помогне. Не може да реши. Таа не е, знаеме, хидропотенцијалот е многу скап.
И тој служи генерално за балансирање, оно кога имаме скокови во побарување потрошувачка, и тогаш таа цена на електрична енергија е двојно, дури и тројно поскапа од она базната, основната цена на електрична енергија. Но што можеме друго кога од еколошки причини и навистина треба да ги затвориме термоелектраните, во ситуација кога хидропотенцијалот, како што велите, е многу скап да се произведува струја на тој начин, а фотоволтаиците па се нестабилни, бидејќи произведуваат само во текот на сончевите саати, а не и во текот на ноќте или во зимите. Кое е решението за Македонија на долг рок? Во исто време се гради и хидропотенцијалот, и се градат сончеви централи и ветерни електрани. Се размислува како да се користи ресурсот биомаса, отпадна енергија. И основниот столб во Македонија не е да произведуваме, да трошиме помалку. Тоа се мерките за енергетска ефикасност. Ако секој дома и секој стопанство потроши помалку електрична енергија, ќе имаме потреба од помало градење на постројки. Ние досега не вложуваме сериозно пари во мерките за енергетска ефикасност во зградите кои што се собственост на државата, да се помогне со кредити на домакинствата да направат домовите, да ги изолираат, да се вградуваат топлински пумпи во комбинација со сончеви колектори, да се смали притисокот на производството на електрична енергија. Само така се работи. Од денешка се напаѓаат трите точки. Најмногу енергетска ефикасност. Потоа се размислува да обновливи извори дисперзирано кај секого, мали стопанства, малите производни организации, домакинствата, ќе падне. Најголем потрошувач на електрична енергија се домакинствата, не индустријата. Ете како се работи, ако се пристапи умно. Па тоа и стратегијата го каже. Ја потпиша, ја пофалија во владата, денар не издвоја за мерки за енергетски. За незина примена. Професоре, неколку пати повикавте на кривична одговорност, рековте дека е ова злосторство и дека треба некој да сноси одговорност за тоа. Има ли нешто позитивно во овој проект, колку што го видовте? Рекоа дека ќе биде добро, поволно за балансирање, односно за преземање на струјата од фотонапонските електрани. Па додадовте дека нема да биде доволно, бидејќи само 30% ќе поседуваме. Ние имаме многу дадено за производство на сончева. Не може да го прифати дури целото тоа производство што го има кај нас е релативно мало, ако ни дадат само 30%. Тоа е по-добро, а зависи со која цена ќе се купи или ќе се проде сончевата енергија. Знаете, тоа треба да вложите сончева енергија, една пумпа да качи водата горе, па да продаде, после да произведе електрична енергија. Така е тоа. Цената на електричната енергија пак ќе биде дефинирана на берза, ќе се зависи, некош може ќе ја дадат и без пари. Добро е тоа. Ма добивката, дали ме разбирате? Профитот оди кај тој 60 години. Македонија не добива ништо. Затоа што тоа што ја вложува тиквеш, тиквеш произведува профит повеќе од колку 30% кој што треба да ги добиеме ние од концесијата. Дали ме разбирате? Тука е лошото. Добро е. Поевтино е да складирате електрична енергија во ваква акумулација, отколку да градите батерии литиумски големи со големи капацитети. Ако се принудат производителите на електрична енергија од сончеви централи и од ветерни централи да вградат и батерии, барем 30% или 50% од собственото производство, ќе се овозможи по големо складирање. Не знаме, ја мислам дека ова постројка се прави да биде со релативно мала капацитет за повлекување. Колку ќе повлече, толку има резерва на вода, може би за 3-4 дена. Нема таков резервуар да може сезонски да складира. Не сум сигурен, кој ќе се видат проектите, значи тоа значи на 3-4 дена. Штедам. Дење, ноќе ќе продавам кога треба или кога ќе нема. Или кога ќе видиме зимно време, ќе нема ни сончева енергија, нема што да кога најмногу ми треба, нема доволно. Малку ќе има. Она е добра, ако е само собственост на Македонија. Се друго е лошо.
И за крај уште едно прашање, во пресрет на предстојната грејна сезона, за 15-тина дена треба да започне новата грејна сезона, есента веќе почна. Каква зима не очекува? Имајќи се предвид како стоиме на енергетски план? Ја лани реков дека е добро ако пак овој се моќниот не помогне да имаме топла зима. Ако ни работат сите постројки регуларно, ќе може да се покрие со топлификација делот. Граѓаните што не се во Скопје си купуваат дрва, ќе се греат на дрво. 60% од домакинството во Македонија трошат дрво како средство за загревање. Ако биде студена зима, ќе има голем притисок на електричната мрежа и со состојбите што се во нашиве централи, не дај Боже да имаме еве во продолжение еден месец температурите надвор да се под нула. Не викам минус 10, под нула да се. Просечно ни бевме над 5-6 степени беше просекот цела зима лани. Ако падне вака, ќе се оптовари електричната мрежа, ќе има испади на блоковите и ќе увезуваме електрична енергија и тоа е тоа. Немаме голем хидропотенцијал, бидејќи сушни се годиниве и ја трошиме оно што го правиме. Јас се плашам, сакам, би сакал да имаме се, да работат подмачкано нашите централи што произведуваат електрична енергија со јаглен, да обезбедиме доволно количина јаглен. Читам, имало као резерва на јаглен за 2 месеци, не сум проверил, во Регбитола. И тоа е добро, тоа е многу добро. Дали постројките можат да издржат оптоварување без да им се случи горење на некоја цевка, се, само ќе го почувствуваме, ќе видиме. Не сме толку прогнозери, значи, као ванја да погодиме. Ќе ја пребродиме зимата, меѓутоа скапо ќе не чини. Ќе не чини. Благодарам, професор. Тоа цена си има енергијата. Роба е тоа, стока. Ви благодарам за гостувањето и за исцрпната анализа. Благодарам што не повикавте и ако групата ова што размислуваме обезбедиме некаков јавен настап, ќе ве поканиме да не дадете. Еве, ви стоиме и ние на располагање да ви бидеме домаќини. Ако се соберете.